Вице-премиерката задолжена за политики за добро владење Славица Грковска побара од министерот за надворешни работи Бујар Османи да каже дали поранешната ТВ презентерка Бесмира Ејупи е вработена во МНР. Ова Грковска го изјави за Дојче Веле, но потоа во изјава за медиумите вице-премиерката со поблак тон вели дека незиниот кабинет нема функција да врши контрола на вработувањата и ги повика надлежните институции да утврдат дали во овој случај бил прекршен законот. На оваа тема Грковска кажа дека не било разговарано ниту на седница на владата. Мојот кабинет нема функција да врши контрола на вработувањето. Ова сакам да го кажам јасно, заради тоа што за тоа се има посебна институција која што треба да изврши проверка дали некое вработување е согласно законската процедура или не. Јас очекувам, согласно интересот во јавноста, институцијата да излезе и да направи проверка на каков начин се случило вработувањето. Ние не можеме да се дозволиме на влада да дискутираме за секое вработување во јавната администрација. Од ВМРО-ДПМН е во неколку наврати побараа министерот Османи да одговори на прашањето дали е Јупи е вработена во МНР како соработник во Оделението за правни работи и дали веќе била почната процедурата за добивање безбедносен сертификат. А пратеникот Антонио Милошовски изјави дека ќе бара Османи пред Собраниската комисија за надворешна политика да реферира пред пратениците колку Бесмира Јупи е стручна да работи во Министерството за надворешни работи. Случајот со Јупи стана актуелен кога наводно беше предложена па повлечена како предлог за конзул во Њујорк, а во исто време наводно била на платен список и од државниот правобранител и уште 4 општини. Од вчера јавноста дозна дека Јупи добивала хонорари и од јавното предпријатие Македонски железници инфраструктура како член на надзорниот одбор. За информациите дека на Јупи биле извршени 39 трансакции од страна на буџетски корисници, предмет под опрен глас отвори антикорупцијската комисија.